I still hang around. Neither lost nor found. Добър вечер, почитувани слушатели, добредојдовте во още едно издание на емисијата за Смуче си джез со Александар Сантовски, која што ја слушате секој петок од 18 до 19 на Space Radio Macedonia Skopje на 24 часовното интернет радио Space Radio Macedonia Skopje. Денеска сме 9.10.2020 октомври месец, петок. Поздрав за сите кои што не слушате во овој момент на Space Radio Macedonia Skopje. Почетокот на емисијата Ренди Крафорд Street Life. Непознатата Ренди Крафорд. Поздрав до сите што се вклучувате во овој момент во емисијата за Smooth Jazz и Jazz. Street Life Candy. Наместо Ренди Крафорд Street Life, ние продолжуваме понатаму и одиме со нешто од Age Groove. So Peter White and Tracy Carter composition Rain Down on Me.
Една преубава композиција. Повторно и во оваа емисија, денеска. Именатиот петок ја пуштив, еве и овој петок ја пуштам повторно Age Groove. And Peter Wyatt and Tracy Carter. Пианист, гитарист и саксофонист. Поздрав да сите наши во Австралија кои што не слушаат во овој момент. Кои што ме слушаат на мене и уживате во оваа емисија. Како што е најавено за оваа година, иако има пандемија, сепак организаторот Оливер Белопета ќе го одржи Скопскиот джез фестивал оваа година, но во едно посебно издание во посебни услови, каде што само до 200 посетители ќе може да бидат на Скопскиот джез фестивал. Другите ќе имаат можност сите денови од 14 до 17 да ги проследат на малите и големи екрани со пренос од македонската телевизија, каде што првиот концерт ќе го има нашиот Владко Стефановски со Теодосиј Спасов. Другите концерти од светските джезери ќе бидат со лајвстрим емитување директно од Америка. Настанот ќе се одржи во Македонската опера и балет од 14 до 17. Организаторот посочи дека картите ќе може да се набават само онлайн преку mktickets.com.mk. Ако има нешто останато, ќе може и на билетарницата на МОП, но само е направено да се земат онлайн. Слушнете нешто од македонската джез музичка сцена. Можете да ни пишете и на чатот на Space Radio Macedonia Skopje во емисијата да поздравите некого, или пак ако имате некоја музичка номера која што сакате да ви биде пуштена од Smooth Jazzot и Jazzot, направете го тоа сега во оваа емисија. Mm-hmm.
приближение, ке го слушнете и Брайан Кюбестън со нешто од неговото најново CD Боите на љубовта, Colors of Love, изведено, отсвирено во Лас Вегас. Прибавата номера од Age of Wolf, Питер Ват и Триси Картер, Rain Down on Me, а ние продолжуваме понатаму и одиме со врвниот пианист, смут джезер, Брайан Кюбстон, во продолжение. I'm gonna play you guys now the title cut off the new album. This is a feel good song. Слушате Space Radio Macedonia Skopje и емисија за Smooth Jazz и Jazz секој петок од 18 до 19. Thank you.
Продължуваме ние понатаму во емисијата да сме джес и джес. Одиме со врвниот, исто така, пианист Грег Карукас со Elegance Night. Продолжуваме понатаму. По Грег Карукас и Elegance Night одиме со Джезерот, најврвниот. Најврвниот Джезер, Майлз Дејвис, легендарниот и композицијата Human Nature со дует на Чака Кан, една и единствената легендарна врвна. Сме джезерка, Чака Кан. Ова е изведбата от Мондрекс, некаде 89-та година. Thank you.
Слушате Space Radio Macedonia Skopje, емисија за смуѓес и джес со Александр Сантовски, секој петок, од 18 до 19. Го слушате се уште Miles Davis и Chaka Khan со Human Nature, композицијата која што по ова изедба и од кога почина Miles Davis е предадена и дадена е на легендарниот врвен Майкл Джексон, каде што ја испеа и ја сними таа верзија во негова изведба од Майлз Дейвис, но исто така во
kompozicija iskomponirana je od Quincy Jones, glavni od kompozitor na ova muzička numera je Quincy Jones, izvedbata je pravi Miles Davis, a potom je davatan Michael Jackson, kada što Michael Jackson je snima i izveduva ova kompozicija i ostanuva isto tako jedan zapis o Michael Jackson i ova kompozicija na Human Nature. Nova prugava muzička numera. Ova muzička numera kjodi me i su nešto od makedonskata muzička jazz scena. Goca Stefkovski kje go slušnete so jedna njegova kompozicija od jazzot od njegovijot najnov album izdaden 2019-ta so naslov Monday. Kaže ovo predloženje po Miles Davis i Chaka Khan so Human Nature. Predložujeme su nešto od makedonski jazz, makedonska da muzička jazz scena. Goca Stefkovski vo predloženje so Monday od njegovijot album izdaden 2019. godine.
Ova muzička numera od Gosa Stefkovske So Monday kjodi me sušta nešto od ušte jedna muzička numera od makedonski Vrven. Muzičar tuka se nesuva za samiot jas koji što je vodam ova emisija za site vas kada što 2011. godina inako za site koji što ne znat ke kažem prvo deka jas sum muzički дипломиран филмски композитор, кој што освен од областта на филмот компонирам и други стилови, како што е и оваа композиција која што ја слушате во овој моментот, Smooth Jazz-от, една преработка направена од Quincy Jones со композицијата Сетембро, направена, снимена 2011 година и ставена на двојното CD кое што излезе каде што беше промовирано тука во Македонија во Скопје 2011 година. CD тоа е со наслов Атмосфера. Меѓу 20 композиции се најде и оваа композиција моја, преработка направена во моја изведба од Quincy Jones со Сетембре. Вокал, мој, сите инструменти искомпонирани и свирени од мене, се аранжирано. Верувам ке ви се допадна оваа преработка за оние кои што не ја слушнале до сега. Thank you.
Беше и моята композиция, относно преработката в моя изнадба от Александър Сантовски, вашият водител, уредник и собственик нова фреквенция, що ме слушате в много емисии в ОВА за Smoogesy Jazz, композицията от Quincy Jones от Сетембро, а ние продължуваме по нота ми, водиме се още един музичар от тук, кай нас от Македония. Михал Парушев и композиция с наслов Лука, односно Лулка, се извинава. Thank you.
Thank you.
крајот на емисијата за Smooth Jazz, почитувани слушатели. Каде што ќе ве поздравам јас веќе и посакам добро расположение, да бидете добри и да останете и понатаму со Space Radio Macedonia Skopje, да слушате многу музика. Барам ни кратат да не може да се има во живо настап, концерт, настап, било каде во кафолињата. Доставно, барем еве тука е оваа фреквенција каде што може да едноставно слушате, се дружите во време на пандемија. Заедно и со оваа емисија, која што ја слушате во петок од 18 до 19 со Александар Сантовски. Ве поздравувам јас. Денеска сме 9.10.2020, нови месец петок. И на крајот, уште еднаш, и во наредната, односно минатата емисија, ја пуштив оваа композиција, но еве и денеска, од врвните браќата Tibetan Brothers, нашиот Македонија, Скопје. Со композицијата New York, снимена 2006 година во New York, односно во Америка, во студијата Моцарт. Јас ве поздравувам и повикувам на дружба повторно наредниот петок од 18.19, заедно да се дружите со Александар Сантовски, да слушате емисија за Smooth Jazz. Пријатно поздрав!